старата облека која што имаме, што е многу често неносена, истата може да се реупотреби и да се препродаде на некој друг кој што ќе сака да ја носи и да ја чува. Идејата е еден циркуларен вид на одржлива мода, бидејќи знаеме дека конзумеризмот е на многу високо ниво секаде и непотребно имаме многу облека која што треба да остане и да се пренесе во други раце, а не постојано само да се фрла или да се купува ново. Идејата на Ристор е исто така да изгради и една мала заедница, затоа што, во принцип, би кажала дека една од предрасудите или стигмите, или како и да ги викаме, во поглед на секонд хенд облека е дека дошла од некој друг, со друга енергија. Сето тоа, јас мислам дека е, уствари, многу убава и позитивна работа. Дека некоја облека, ако нешто му значела некому и била дел од неговиот или нејзиниот живот, небитно, потоа добива нова форма и ново олицетворение во нечиј друг живот и буквално како приказна носи со себе. Јас би кажала дека можеби беше малку пред времето за нашата средина, бидејќи многу предрасуди има, мислам, сѐ уште има одреден вид на предрасуди за облека од втора рака, но не би кажала дека има толку многу, бидејќи сега е малку помодерно, малку поразвиено, како концепт постои веќе доста време, особено низ Европа е доста популаризирано. И би кажала дека да, во 2012 беше малку пред времето и не својствено беше за луѓе да се океј со тоа да купат облека од втора рака. Добредојдени се нормално дизајнери кои што веќе не продаваат можеби некои од своите стари колекции или кои што имаат парчиња кои што веќе не ги користат или не сакаат да ги изложуваат. Се повеќе од добредојдени да дојдат истите да ги донесат во Ристор. Мислам дека суштината на циркуларна мода и на трифт шопови и на второстепена мода не треба да биде да е модерна, туку да покрене еден друг вид на свест, затоа што вистински немаме потреба од таков сериозен вид на конзумеризам на кој што сме навикнати и брзата мода на сите начини е лоша и реално немаме потреба и јасно ми е дека нема со Ристор ние сега да го промениме целосното сваќање на купување. Кај младите има многу голем интерес за поодржлив начин на живеење. И одржлив не значи само тоа што мислиме дека значи, него некогаш значи многу помали работи, како стварно ова сега што веќе не го носам, да го препродадам и да го дадам на друго место и некој друг да го носи и ние сите заедно да имаме еден буквално поциркуларен начин на живеење. Мене многу ми се допаѓа дека заедно се и Лаб Дизајн Маркет и Ристор, бидејќи од едната страна имаме разноразни македонски дизајнери, занаетчии кои што креираат нови работи, кои што се еко-френдли, кои што се одржливи, кои што се домашни и локални со домашни производи, а од другата страна имаме и меѓународни и македонски парчиња кои што се веќе носени, има друга приказна со нив. Не само што ќе се трудиме малку повеќе да поттикнеме соодветно и циркуларно купување на облека, туку исто така, можеби малку кул тренди дизајнерски парчиња ќе се вратат назад, бидејќи стварно има многу луѓе кои што имаат многу дизајнерски парчиња кои што веќе не ги носат и можат на некој друг да му се најдат и да му бидат нова радост.